се слушаме? Да. Фала ти, Столе, за супер најавата. Даре, чекам уште да се договориме за кафана, ама надежно добар ќе биде презентацијата, па... И тебе, значи ништо не исплеќе, џабе е тоа, брат. Ама ајде ќе видиме. Здраво, дечки. Јас сум Милија, денес по ветената кафана решив да спремам една презентација, чисто прво вака да ја прашам. Тука генерално сите куцате JavaScript, така? Има некој што не куца JavaScript? Добро, освен ти, тебе не те правам, добро. Ти секде си онака. Окей, предпоставувам нема такви, освен он, ама и он куца помалку. Колку од вас деплојат апликации цело време? Колку од вас користат AWS? Добро, окей, супер. Колку од вас знаат нешто за AWS, за конструктите и сето тоа, чисто за да имам некоја идеја со каква публика зборам? Окей. Сега, ајде вака да почнеме, ќе објасниме што е можно повише околу што е AWS, што е Cloud-от, како тоа ќе го врзиме со JavaScript и зашто на Beer.js иде некој изборува за облаци. Ајде. Инаку кога беме веќе кај Missed Opportunities, дојде прегаска Каро и ми рече да ве прашам, ама Столе го зезна, зашо стои К во CDK? Кит? Не, кавадарци. Не, стварно не знаев како да го врзам ова у шега што ќе ленне како што требам, окей, тоа е тоа. Окей. Кој сум јас? Јас сум Илија, ова ми е стандардна секоја презентација, Love-Hate Relationship with JS, али сепак JS низ годините ми остана еден од омилените јазици. Full Stack Developer во CodeCamp од 2017, DevOps консюр, многу големи наводници, затоа што ден за ден работам и фронтенд, работам и бекенд и инфраструктура ми е онака нешто што ми лежи во срце, тоа е нешто кое што ми е и хоби, и си наоѓам начини да го вметнам у секојдневието. Со таа намера, тука во Base42 дремам доста често, така што исто DevOps и инфраструктура, не само AWS, него и било кои други работи, особено Bare Metal и Linux сервери и сите тие работи. Знам дека не е баш таргет audience местото, ама сакам, едно од работите кои што сакам да ги направиме, нешто што го почнав, кој што се вика Infrastructure Thursdays во Base42, каде што си правиме мини клауд. Таму во чошот има еден рек, ако го видовте, и таму полека си градиме на онака стари лаптопи, си градиме наш мини клауд. Чисто да имате контекст што е целата финта со мене и со моите интереси. Така што ако има некој заинтересиран, после ова, ако не ви направам турн-оф на сите за AWS трајно и за инфраструктура, джојните на Discord, пишите дека сте заинтересирани да се организираме малку да се подружиме и за вакви теми, не само за компоненти со Даре што куцаме цело време. Сега, рекоме дека не сте сите тука таргет audience за Cloud Talk. Што е Cloud-от? Добро, не ставив анимација за ова, некој туч компјутер, најчесто. И најчесто на овој тип од компјутер. Многу компјутери. Еден тон компјутери кој што го направи овој човек, најбогатиот човек на светот. Не беше тоа од Amazon.com, беше тоа од AWS. Зошто? Затоа што како растиме нашата индустрија, како се развива, се повеќе и повеќе нашите апликации наместо да бидат едноставни, стануваат се покомплицирани. Ги правиме се, монолит е лош, микросервис е супер. Колку по-грануларна ни е архитектурата, толку по-интересна, полесно за одржување и така натаму. Потешко за многу други работи, ама ќе видиме и тоа. Нашите апликации од некои кои што работат на еден сервер, и таму не е фронтенд, и бекенд, и бази, и тури уште некој физички сервер, па нека биде, преминаа во нешто кое што сега ни треба инфраструктура која што кошта милиарди, за да може да ги деплоеме, па нели сакаме, мислиме дека од денеска за утре нашата апликација ќе експлодира, дај Боже за сите да е така, па дека ќе ни треба да скалираме од еден сервер на илјадници. И ова сето го викаме инфраструктура. Така. Како изгледа една типична апликација?
Зборуваме тука за веб апликација. Имаме фронтенд, имаме бекенд, ова е некој си модерен approach, каде што и вие имате искуство чимсте на BeerJS, веројатно или работите на фронтенд, каде што конзумирате некој REST API, каде што имате поделена одговорност за што е фронтенд, што е бекенд, што му е работа на бекендот, што му е работа на фронтендот. Претходно беа MVC, ама MVC не е некој најпопуларен approach во JavaScript светот, повише во .NET, во Java, во тие работи. Значи имаме фронтенд, имаме бекенд, имаме тон utility. Што значи utility? Значи бази, значи queue, редици, storage на фајлови и сето тоа. И сега овоја сето веќе има еден тон компоненти кои што треба да ги менаџираме за нашите апликации. Сега тури малку keywords, buzzwords као microservices и направиме супа од еден тон сервиси кои што сега треба нас да ги деплојнеме, да ги одржуваме, да знаеме кои се промените кои што ги правиме на нив, за да може нашата апликација воопшто да функционира. Ајде да го преведеме тоа, екстра слайд, во AWS терминологија. AWS сервиси, некои од овие ќе ви бидат познати, некои нема да ви бидат познати, ама генерално за една типична апликација имаме фронтенд кој што го хостираме најчесто на S3, кои што одат фајловите, таму ги складираме фајловите и користиме нешто како CloudFront, што е всушност Content Delivery Network, кој што најбрзо ги кешира фајловите најблиску до юзерот, за да можеме да ги сервираме, пример некој од Америка, ако дојде ќе го сервира од американскиот сервер што е најблиску до нив. Тоа е за фронтендот најпроста работа. За бекендот имаме EC2, каде што имаме виртуелки, хостирање на виртуелки, имаме Fancy Schmancy Lambda, што се уствари абстракција за серверите, сега ги викаме serverless, не ги гледаме серверите веќе, имаме функции, само функции да поеме. EKS, што е Kubernetes, ако сакате животот да ви биде уште покомплициран и работи врз EC2 или врз друг сервис, има многу кратенки, ако ве интересира за нешто ова, може да ме прашате во било кој момент, пошто се е keywords и EKS, EC2, нема веза. Овие се за бекенд сервиси, едното е виртуелка, другото е function за сервис, другото е цел Kubernetes менаџиран, кој што си плаќате и се добивате и глава не ве боле за како ќе го направиме цел Kubernetes кластер. И на крајот има, нели, на utility местото има различни имплементации за бази, како Aurora, која што е Aurora значи имплементацијата на Amazon за мислам дека има повише синтакси кои што може да ги поддржуваме, е релациона база, заедно со RDS, која што е исто релациона база и Dynamo, која што е нерелациона NoSQL база. Elasticcache за Redis, пошто нели, ако ги викаме Redis не е интересно. Така што само што набројавме неколку сервиси кои што треба некако да ги менаџираме. Како го правиме сето ова? Нешто вака. Одиш во конзолата, кликаш и евентуално добиваш некаква си инфраструктура. Ова тука е за виртуелка да си креираш, па после тоа треба да се врзиш на неа, треба да направиш еден куп сетап и сето тоа е одлично. Така. Инфраструктура. Сега, иде некој и ти вика, ни треба нов environment. И што правиме ни? Одиш пак. Така. И Бени Хил се убацува. Да, сега треба да направиме нешто микросервиси, слушам нешто фенси било, убаво било. Што правиме? И иде DevOps-от и фрла се у џибрето. Ако требаше тоа да го прави, ама за среќа не треба тоа да го прави. Има некој малку подобар начин. Влева тука уигра нешто што се вика CloudFormation. И повлаче навлеземе малку повише понатаму. Ама што е CloudFormation? CloudFormation е начин кој што AWS го имат смислено, каде што ти даваат некаква структура, каде што со код или барем со некој описен јазик како JSON или YAML, може да опишеш инфраструктурата која што на твојата апликација и треба. Тоа значи дека можеш да креираш темплети, да ги реюзваш цело време и цело ова може да го менаџираш и да го деплојаш без да чепкаш UI. Еднаш си конфигурираш AWS CLI и надежно не чепкаш UI, освен ако не треба да дебагираш нешто. А че треба. Сега. Топ, супер, многу убаво. Како изгледа тоа? Нешто вака. Вака изгледа еден CloudFormation темплейт. И ова е YAML верзијата, рачунете JSON верзијата изгледа вака, само измеѓу секоја две точки има уште такви curly braces кои што
И овоа боле глава да го гледаш, а не пали уште curly braces да ставиме и плюс наводници на секој ки. Има уште инџе, тоа не е тоа. Мене реакцијата на вакво нешто ми е воа, пошто стварно, кој ќе го чита овоа, кој ќе ги добегира ерорите? Најчесто вие, пошто нема кој друг. Сега, има уште еден подобар начин. Има нешто кој се вика Cloud Development Kit. Kit не било за кавадарци, него било за Kit сепак. Ова е, уствари, шо е SDK за девелопирање софтвер, ова е за клаудот. Тука, во Cloud Development Kit, ги добиваме истите работи кои што ги добиваме со CloudFormation. Сега што ги објаснавме, ни возложува да си ја моделираме нашата апликација и да ја поделиме на неколку работи. Ја поделуваме на самата апликација, дефиницијата на самата апликација, на стекови, како кластери од инфраструктура која што и треба на вашата апликација. Да речеме, не знам, имате EC2 на бекенд, имате S3 bucket на фронтенд и CloudFront исто за фронтендот, и тоа ви е еден стек. И со тоа ги дефинирате секој од овие ресурси кои што ги дефинираме, се вика конструкт. И тоа го гледате тука, како секој конструкт може да содржи други конструкти и така комбинираме уствари по-комплексна логика. Ако ви изгледа нејасно, валјда пошто не вие, ќе пробаме да направиме малку поинтересно и да биде малку појасно што се случува тука. Како изгледа? Малце поубаво. Валјда, ако сте на Beer.js би требало ова да ви биде многу почитко отколку тоа што го видовме претходно. Тоа беше YAML со еден тон линии, со еден тон проблеми, ова е JavaScript или TypeScript со еден тон линии со неколку помалку проблеми. Што е целата поента со CDK? Пошто тоа што не го спомнав е дека наместо YAML и JSON, CDK вика ние ќе направиме абстракција на сето ова, ќе го направиме да може да куца девелоперот или девопсот или кој да е целата инфраструктура да ја опише преку користење на класи, преку користење на конструкти кои што се дефинирани и достапни во самиот јазик и околина кој што тој ја знае. Во овој случај е JavaScript. Инаку има сапорт за JavaScript, за .NET, за Java, за Go, па и мислам дека и Python. Може да има нешто друго, може да испуштам, но генерално со тие 5 или колку и да набројав, покриваш доста голем обсег од девелопери на кои што претходно целата таа инфраструктура и работи му била шпанско село. Толку тука ми е демото, добро. Чекајам. Окей. Слайдовите ми се измешани, ова треба да биде таму, па ќе се вратиме на демото. Што се случува со овој код? Пошто ние дефинираме нели со JavaScript или со TypeScript или со Go или со што и да е. Сето ова кое што го правиме има едно CLI кој што ни брка доста работа при користење. Ние го дефинираме нашиот код како целосно засебна апликација во наводници, каде што имаме dependency до CDK и CDK си има исто CLI кое што ни е базирано на Node, кое што може да го користиме за да на некој начин го конвертираме или го исчитаме тоа сето што сме го направиле и го конвертираме назад во таа CloudFormation синтакса од која што не болеше главата претходно. Ама дополнително што ќе се случи е не само тоа, туку има еден тон работи еден тон чекори кои што CDK ќе ни ги заврши за нас. Што тоа значи? Го зима source кодот од самата апликација, го конвертира во конструкти, ги спрема, ги валидира и прави синтезизација. Синтезација што значи го преведува тој код, таа дефиниција од JavaScript, TypeScript, Go, .NET што и да е, во корисен темплети и други артефакти кои што него му требат. И на крајот сето тоа го деплоеме. Една работа што испуштив да кажам е дека CloudFormation не е само таа синтаксата со опис на ресурси и сето тоа, него е цел сервис на AWS, каде што всушност се замараме за уствари групирање и деплоење на нашите апликации и го користат CDK, за да може да спореде пример која е разликата од тоа што го имавме до сега и тоа што сега сакаме да го креираме при секој извршување на CDK деплой. Пред да преминеме на овоа, на демото, ќе ви ставам тука линк, пошто пред да стигнете до CDK инит имате неколку работи кои што треба да ви бидат конфигурирани, ќе ви ставам линк за да се снајдете со тоа. Пред да преминеме на демото, дали има некакви прашања, исто како со Даре, прекинете ме во било кое време,
Дури иако изразувањето мое на полукав да речки полускопски не ви е јасно, исто важи. Има некои прашања до сега или да продолжиме на лайв? 2. Како мислиш ако имате 1? Ако имате 1, ќе го мигрирате на 2. Јесте. Окей. Ајде сега вака да деплојниме една апликација. Затоа што Столе ќе земе стапче ако пробам да деплојам цела апликација со бекенд, со бази и со сето тоа, ќе направиме и ќе деплојниме една фронтенд апликација. Затоа што е наједноставно, рекоме, зависиме само од 2 сервиси, ама сепак е доволно за да видиме како ние може да искреираме инфраструктура и actually да деплојниме апликација. Сега, јас малку наивно ќе пробам да го направам тоа без многу спремање и од from scratch. Така што држите ми среќа дека во власето ќе работи. Веб пак нема да конфигурираме, него ќе извршиме create вид. Пак исто со вид како да го крстиме проектот, ќе го крстиме beer demo. Што сакаме? React, lead, што и да, не ни прави некоја разлика. Да дефолтам на React. TypeScript секако, пошто JavaScript не го поштоиме. Sorry. Напаме install, пак да видиме што сме направиле. Исто додека чекаме, може да прашувате прашања. Знам, моментално, додека ги правев слайдовите, се најдев на оваа машина и тука ги направив така што од тука тераме. Океј. Сега имаме beer demo, така, имаме наша апликација, напаме run dev, ево го истиот localhost 5173, така, океј. Вид React, океј, кол тука. Да смениме нешто барем, да не биде само дефолтот. Чекай, не тука, apt6, океј. Beer.js, but it's infra. Океј. Го исклучив серверот. Среќа вид е многу брз, ако беше веб пак ќе почекаме малку. Океј, супер. Сега, што треба да направиме? Како оваа цело да го деплојниме на cloud? Сега ќе одиме во слайдовите мои. Ако ми даде ќе го ископираме, ако не, ќе си пребарам вака. CDK init tab и сега, океј. Треба да направиме фолдер прво. Ќе го направиме фолдерот во нашата фронтенд апликација, нека се вика infra. mkdir infra, cd infra, сето ова би требало да ви е one-to-one пристапливо и на Mac, и на Unix, и на исто, ако сето ви е конфигурирано како што треба. Пошто PowerShell за среќа има... Да зумбирам? Добре, вака. Океј, сега сум во инфра и сега ќе го направиме тоа што... Добро. Што пробав пред една секунда. Ако пирав само командата, реков cdk init tab, language TypeScript. Затоа што нели сме на JavaScript, ама TypeScript куцаме. И сега што ова ќе ми направи, како што create вид ми направи вид апликација, ова ќе ми направи infrastructure апликација. Рековме дека дури и ова е некој вид на апликација која што си има исто така dependencies и ствари и сега ќе го отвориме инфраделот да го видиме како изгледа. Па дури имате и тестови, иначе. Океј. Ако го разгледаме кодот што не е изгенериран, да почнеме од readme-то прво, пошто тука многу фино ни објаснува што, како и зошто е. Во CDK JSON може да ја видиме цела конфигурација за кои фајлови да ги вклучиме, кои да ги исклучиме, која не е апликацијата и слично. И тука исто така имаме еден тон код кој што ни кажува за што имаме пристап, што немаме пристап. Океј, и ова е општ метадата околу проектот. Во bin, ние всушност, ако видовте тука во CDK JSON, имаме уствари апликацијата не е дефинирана како извршување на TS node преку infra.ts. И да видиме што има во infra.ts. Тука е всушност главниот entry point на нашата апликација од поглед на инфраструктура. Тука гледаме дека имаме дефинирано нешто што се вика CDK апликација,
што е тоа, нели, надвор, ако се сеќавате на диаграмот кој што го покажав, и имаме инстанцирано инфрастек објект. И сега Zoom. Тачно. Добро, Zoom. Правиме апликација и правиме нов инфрастек. Не знам што ми се инфрастек, али инфрастек е. И инфрастек е всушност тоа што ни го аутогенерира во lib фолдерот. Тука всушност е уствари нашиот стек на нашата апликација, се што ни треба. Сега, ова целото може значи викаме дека нашиот инфрастек наследува од претходно дефинираниот нивен конструкт за стек. И сега од тука всушност почиња вашето дефинирање на вашата инфраструктура. Во конструкторот ние треба да дефинираме, вие имате и пример како уствари да креираме ние некој тип на ресурс. И сега всушност што може да речеме е наместо SQS, ќе речеме import звезда S3 from AWS CDK lib AWS S3. И сега со ова го импортираме уствари всушност модулот кој што ги дефинира сите конструкти за S3. Да речеме дека ќе дефинираме bucket. Bucket ви е тоа всушност како контейнер за вашите фајлови на некој начин, object storage се вика, и ни дозволува да дефинираме некој ресурс каде што ќе може да аплодираме ние фајлови. За да деплојнеме една фронтенд апликација, треба да имаме некаде каде што ќе ги поставиме фајловите и нешто што ќе ги сервира тие фајлови. Ова ќе го завршиме со S3. И ќе речеме тука const bucket, супер, одлично, фала. Што друго ми треба? Топ, одлично. Copilot ќе ми асистира денеска, затоа што не ги памтам вие сите ствари на памет. Ама API-то е доста self-explanatory. Генерално ресурсите кои што ги имате, скопот на нив, сите се групирани логички, значи сите се, да речеме во контекст на S3, имаме S3 точка, имаме bucket base, bucket encryption, буквално сите работи, сите ресурси и сите сетинси околу S3 ви се достапни и тоа со IntelliSense, пошто фала Богу TypeScript. За разлика од овоа, ако требаше ова да го дефинираме со YAML со JSON, ќе имавме многу поголеми проблеми. Овоа не дозволува да имаме многу подобар developer experience, DevOps experience, како сакате викајте го, и му дозволува на обични девелопери да се дефинираат своја инфраструктура. Без сето тоа да го правиме, Павле? Добро. Точно. Може, ама не само тоа што може тоа да го направиш, туку секој, пошто тука кога ќе ги скрираме ресурсите, тука може да ги, како и што направив, ги асајнував на константа или на варијабла. И сега, кога ќе конструирам друг ресурс, да речеме CloudFront, ќе видиш и тоа, ќе го референцирам директно бакетот, така што јас не морам ни да знам, да речеме идеално, ако би го конфигурирал како на правилен начин, Course Policy-то би ми дошло со тоа што, да речеме, S3 бакетот тука може и да има некој си предвидлив префикс кој ќе го поставиме. Како ќе префикс во смисла кој е сабдоменот кој ќе го добиеме. Според името на S3 бакетот така ќе биде. Ама кога креираш нешто на пример како CloudFront, тоа AWS ти дава уникатен рандом CNAME, некој кој што они си ги асоцират. Со овоа ние не интересира како ќе биде финалното име на ресурсот и како ќе го референцираме, него може да го комбинираме вака. Викам, create бакет, после кога ќе ми треба тој бакет за да го референцирам дали за полиса, дали за нешто друго, ќе го пратам само инстанцията од објектот и при генерирање тие ќе се врзат. Добро, значи креиравме бакет, пошто Столе ми сигналира 5 минути, тоа е сигнал, добро. Сакав да го деплојнеме повише пати, ама ќе го искуцам цел код, па ќе го деплојнеме само еднаш. Пред тоа, ќе направиме еден билд на вид апликацијата, за да го добиеме овоа претходно од што го покажа, значи во dist имаме нашата вид апликација. Секоја single page апликација, кога ќе ја избилдате, освен ако не е нешто како Next.js, кој што има server-side rendering или нешто слично, outputот ви е чист HTML, CSS, JavaScript и сите ваши асети. Ово го направи за да може и да го деплојнеме. Направиме сега S3 бакет. Така. Сега, на S3 бакетот сакаме да направиме и CloudFront
Сега само да го импортираме. CloudFront ние все пак друг сервис и мора да го импортираме от друго место. Ще го импортираме от CF CloudFront. Jeste. Dobro. Ще креираме нова дистрибуция. Сега. Ова тука концептот на S3 Origin е всушност пак во друг скоп. S3... Не, чекай, во CloudFront беше? Jeste, фала. CloudFront Origins. Добро. Ајде така. Добро, врат. Значи сега, со ова би требало да имаме веќе дефинирана дистрибуција која што ќе ми ги сервира фајловите од S3 бакетот. Со тоа што моментално само ќе ми искреира S3 бакет и ќе ми искреира CloudFront дистрибуција. Јас што сакам, всушност, е дополнително да имам нешто што се вика deployment. И тоа го има во S3 deployment. S3 deployment, кое што всушност ќе ми ги и аплодира фајловите. Супер, одлично. Сега ќе ги земеме од горе од dist. Со ова дефинираме всушност еден бакет, deployment за него за сите фајлови кои што ги дефиниравме и дефинираме CloudFront дистрибуција. Каде што, нели, како што рековме претходно, сите, еве, да речеме тука, всушност, мене деплојментот, тоест каде ќе ми одат фајловите, ми зависи од кој е бакетот кој што се искреира. А јас не знам кој е бакетот што ќе искреира, додека не го искреираме, исто и CloudFront дистрибуцијата ја поинтуваме до тој бакет кој што специфично кој што ќе биде искреиран. Океј. Ајде сега да видиме во инфра npm run build пак. Ова сега ќе ми искомпилира, ќе ми го преведе само TypeScript-от во JavaScript за да може после да се изврша. И нешто што може да го направиме тука е исто така CDK Sint. И со CDK Sint цело овој output ние всушност целата таа CloudFormation, целиот CloudFormation, сите CloudFormation дефиниции кои што нас ќе ни требат за да се искреира. И гледате, тука има еден тон работи, затоа што иако на поглед изгледа едноставно, имаме бакет, имаме deployment, имаме CloudFront, три работи, всушност за сите тие да функционираат како што треба да се случат многу работи во позадина. Треба CloudFront дистрибуцијата да има пристап на бакетот треба да не биде publicly available и за сето тоа да се случи, има еден тон работа во позадина која што CDK ни е брка за без пари, да речеме. И сега се што треба да направиме, треба да е CDK deploy. И да се почекаме малце. Добро, супер. И сега, многу фина работа. Тука ни објаснува точно што ќе се случи од security перспектива, кои роли нови се додават, кои ефекти ќе ги имат и на кои ресурси ги имат тие ефекти и не само тоа, кој смее да ги прави тие работи. Сите овие работи, сите промени кои ќе бидат направени се опишани тука. Јас викам yes, пошто нели, му верувам на тоа што го изгенерирал. И сега си чекаме. Now we wait. Ама додека чекаме, ако отидеме во CloudFormation на AWS конзолата и рефрешираме, веќе гледаме стек. Нешто што е веќе искреирано. Имаме статус и може да видиме тука што всушност моментално се случува. И што се случува моментално? Чекаме, и он чека. Може да видиме тука во ресурсите дека веќе има еден тон работи кои што се сетират. Полека се овие стек се разгранува и се креират работи. И да бидам искрен, тука ќе се почекаме малце, затоа што сето ово е брзо, освен CloudFront дистрибуцијата. Затоа што CloudFront дистрибуцијата е на некој начин во повише региони треба да ги реплицира податците кои што ќе бидат побарани, да ги кешира ефективно. Така што деплојментот на тој ресурс трае неколку минути. Така што ово време ќе го искористиме за прашања, Стојан повели, едва и чекаш. Да, дали има некој нешто да го праша Илија во однос на презентацијата? Имаш одговор?
Јас сакам да прашам. Колку е лесно да кажеме, сега јас ако одам од конзолата и избришам тоа што ти го аплаудна преку CDK, преку темплейт, Добро? колку лесно може да се снајдеме Брат, ако го избришиш S3 бакетот, ојде се. Пошто нема враќање од тоа, ама следен пат кога ќе направам деплой, CDK ќе направи diff да види која е моменталната состојба, која е состојбата кај што треба да бидиме. И би требало да ти најде дека ресурсот ти фале кој што е искреиран и да ти го креира. Тоа не е баш така. Добро? Како е? Дај му микрофон. Морам микрофон да ти да снимка. Океј, so CloudFormation, тоа што го правиме овде иде во CloudFormation. CloudFormation има drift detection, што можеш да го уклучиш да видиш дека некој ти чепкал позади CloudFormation. Тоа мора да го уклучиш и да го пазиш. Има автоматски начини како би го направил тоа. Така да, CDK не те спасува и не ти гледа. И тоа што е интересно може би за CDK е дека аналогија може да направите со React. Во React пишеш некаков TypeScript код, на крај ти дава HTML, Баш, овде е обратно, исто е, пишеш TypeScript, на крај добиваш CloudFormation, тој YAML ќе се појави таму. И ако може само да го украдам време. Одговор за конфиг прашањето, значи тоа не е за интро за CDK, али има прилично добри стратегии како можеш многу подобро да конфигурираш различни environments со CDK и со TypeScript наместо со било што до сега сме го виделе во историја на deployments. Ама тоа е за CDK 102. Да. Ова е само scratching the surface на сето тоа што се случува. И ова е буквално апликација која што со тек на време станува целосен кодбейс сам по себе, затоа што на секој доволно комплициран систем имате тон сервиси. Имаме уште прашања? Да прашам од твое искуство, ова се окей, со фронт апликација е лесно, али да земеш да те појаш VPC со сабнети, не изгледа дека е многу поише работа, него ли да земам да го искуцам во CloudFormation. Така да... Повели. Повели одговори. Terraform. Пиши VPC со било која технологија што која сакаш, со CDK 1017 Како по? Полесно? полесно. Аха. Тоа е многу добар пример, тоа јако ги учам некои да користам CDK, тоа ми е прво. Со 3 линии пишеш CDK со сите сабнети со security. Само што го видовме ова со само за едноставна работа. Да поеме S3 bucket и CloudFront. Тон работа има во позадина. Така, треба и role да дефинираш, треба овие сите глупости со ламди што ги прави во позадина, што е реално само за него. Ама многу од работите кои што би ги правил на рака, ти ги крати. Ова ги има... Извини. Повели. Ова ги има истите лимитации што ги има CloudFormation, да. Точно, да. На Значи, крај на ден не можеш да направиш нешто со CDK, кое што не можеш со малку повише ефорт да го направиш со CloudFormation. Пример што спомна Дешкото на Ламда некој евент да го ми избрише рачно, да повод нареден ќе ми падне. Како? На Ламда евент, ако го избришем рачно, ами постои тука во скрипта. Нареден да пои, ќе ми падне. Не, ова е случај кој што јас не сум го пробал, но ете Дамјан даде убав одговор за како се хендла. Ама види, целата поента на ова е дека или го правиш на рака, или го правиш преку код. Затоа што со код ги добиваме сите други бенефиции кои што ги имаме со код. И со CloudFormation добиваш многу од бенефитите кои што ги добиваш со CDK, ама тоа што не го добиваш е стварно преубавиот екосистем кој што го имаш за програмските јазици. Имаш цел LSP, Language Server Protocol за сите IDEA, повеќето барем, кај што ти имаш, само што го видовме IntelliSense-от, Copilot, че ви работи и за како се вика, и за CloudFormation, ама колку ќе биде точно, ќе биде многу повише за CDK, затоа што сепак ги имаме истите проблеми кои што ги имаме со програмски јазици, кои што се веќе решени на многу нивоа.
ти дава тоа плюс многу почиток код за code review, ги имаш истите работи кои што ги тераш со тоа, имаш тестови, можеш да напишеш тестови и да ги рануваш тие тестови да видиш дали стварно ќе ти биде направена таа промена која што сакаш да направиш. Значи многу од тие работи кои што ги земеме за здраво за готово од development перспектива, ги добиваш од CDK, кој што не би ги добил на никој друг начин. На врз тоа можеш да правиш security scanning врз сето ова, сите промени кои што би ги направило, имаш интеграција со еден тулинг околу него и ова, ако не заврши, мислам дека Столе ќе се качи на сцена да ме тепа. Ајде видиме до кај. Иако сум од Ѓорчар, не сум насилен. Не знам. Че изгубам кафаната изгледа. Види вака. Добро, ама гледаме дека тука го имаме искреирано ресурсот кој што сакаме. Ова не е CloudFront ресурсот, многу cloud има во вокабуларот денеска. И уште е deploying, ама може да видиме дека добивме дистрибуција и добивме домен за таа дистрибуција. И друга работа која што може да ја видиме надежно, ако не сум направил некоја глупост, го имам тука бакетот кој што го искреирав и не само што го имам бакетот, ги имам и фајловите кои што ги избилдовме со вид претходно. Така што ајде да видиме надежно ова чудо че се. Океј, супер. Actually да поината само не кажува само нема везе. Добро. Сега добиваме нешто што се вика access denied. Ова го правиме затоа што не е баш толку просто да дефинирате, да хостате single page апликација на CloudFront. Има уште неколку работи кои што ги испуштивме денес. Ама би требало дека ако пишам јас тука index.html, имаме Bird.js, but it's infra. Сега, една работа која што треба да направиме тука е како беше error responses и ајде Copilot. Вака че. Добро. Се што треба да направиме за овој ерор да се го фикснеме е многу убав хак кој што го правиме на CloudFront, каде што, ама еве, ова уште не знае дека е депоинато. Каде што ние викаме секој пат кога ќе налеташ на статус 404, смени го статус кодот да бие 200 и врати го индекс HTML и сервери го, затоа што претпоставуваме дека фронтот на апликацијата, која што вие како React девелопери ја пишете, знае која му е патеката и дека раутингот ќе се го исхендла на клиентска страна и дека ќе му врати 404 на соодветен начин. Така што ако во некој reasonable време заврша, ќе го видиме и ќе го дополниме пак, таман да видите како промени се прават. Ако не, ово е тоа. Имаме deployment, може да го видиме. Чекај да видиме. Што имаме тука? На крај Даре ми рече дека требало да имам conclusion slide, овој беше малце понапред, па го ставив поназад и сега е conclusion slide. Значи, што научиме денеска? Научиме дека нашата инфраструктура може да опишеме со класи, со објекти. Објектно ориентирано програмирање е супер, нели? Особено кога треба објекти да изразиме. Може да користиме TypeScript, C#, Python, Java, Go и бла. За да го направиме тоа, не ги дава сите бенефиции кои што ги имаме со тоа. Ги користиме. Најбитно од се. Според мен ова последното е најбитно од се. Дека ги добиваме сите убави пракси и сите убави лекции кои што сме ги научили за software development out of the box за дефинирање на инфраструктура. Ова е нешто кое што е многу важно. Сето ова дополнително плюс каде што може да ги направите овие работи како пакети, како библиотеки кои што може некој после да ги конзумира, е нешто што е многу убаво и кое што пак сите овие работи се секојдневие за вас, ама не се секојдневие за луѓето кои што го работат ова. И на крајот, дополнително, научиме дека се што може да се направи во JavaScript, eventually ќе се направи во JavaScript. А инфраструктурата не е исклучок на тоа. И толку. Ако има некои прашања плюс... Прашања? Дали ова е значи дека AI е one step closer to да ги замени DevOps што работат со cloud? Друго прашање. Дај Боже.
Приметив дека при креирање на нели бакетов и CloudFront дека воопшто не дефинираваме некои IAM roles и такви. Дали тоа автоматски се дешава в позадина за интеракцијата една со друга? Зборуваш за како би имал пристап за да креира ресурси на AWS? Па и за самиот CloudFront пристап кон S3 бакетот. Нели Да, тоа го искрира. Тоа мануално треба да се Не, тоа го искрира самото, барем за CloudFront до S3. И сите тие полиси кои што му требаат за да ги исконфигурира, може да ги видиш тука во изгенерираниот темплейт. Има тука веќе имам полиси кои што после си ги асоцирам со ресурсите кои што се креират. Додека за како има пристап да креира, ги користи истите AWS credentials кои што ги имаш конфигурирано на системот и со тој линкот што апарентли сум го избришал, а треба да ви го ставам во Getting Started со AWS CDK и имате информации како треба уствари пред да може CDK да користите, треба да направите bootstrap на environmentот, на акаунтот AWS кој што треба да кај што треба да деплојате. Други прашања? Повеќе. Значи, многу добро забележа дека уствари на позадина има креирано IAM роља и има подесено пермисии што се специфични за од тој CloudFront до тој бакет. Што е многу интересно со CDK, има една цела абстракција што многу ти олеснува да ги направиш најточните и најмалите пермисии што може. Обично не знам секој работел ClickOps овде. Кога си еднаков те мрзи да криеш цело време роли, кога те мрзи цело време да криеш специфични пермисии и кажеш дај му све као на ваквото. Нормално, после некое време тоа станува пекол. Со CDK користиш толку е поедноставено да ги направиш самите премисии што само за тие што ги требаш и минималните, што е онака многу елегантно, само што сега ќе го изгубиме времето ако го покажувам. И е пак гломазно, дури и повише ако го правиш, повише од ако го правиш на рака, затоа што пак аутогенериран код не е до толку гајле, освен кога ќе треба евентуално да го дебагираме, ама и тоа е релативно поедноставено, затоа што нели видовме дека секој пат кога правиме деплој ни покажува кои се промените кои ќе бидат направени. Дали има други прашања? Пред да завршиме, јас пак би рекол, ако ова на некој му изгледа интересно и нека најдосадната работа на светот, надежно на повише од вас, и ве интересират сервери, Linux, AWS, Azure, што и да е, повелете на некој од Infrastructure Thursdays, полека да го развиеме и тоа како community. Дај Боже, нешто да се случи околу тоа. Да не бидеме концентрирани на едно нешто, него тоа е едноставно евент кај што треба да си правиме било што. Да учиме заедно за нови работи, за AWS, за Azure, за Bare Metal и за што и да е друго. Голем аплауз за Илија, ве молам. Фала. Правиме 3 до 5 минути пауза и потоа продолжуваме со човекот со сите одговори даме.